Добро утро. Ева каца за телевизия. Да. Айде, чакай. Убав. Ма, дай еден клип от ама. Колко има? Вага така. Тука. Тройче има, бе. Трябва тройка да има. Да. Како викаш, Зари игра? Да, до последна минута не се знае. Така. Маша. 3600. Ще го вземем сакот. Пръв за денеска, за вечерва. А? 5 и 6. Да гадаш, бе, ако бело глупче су ме. Шо правите? Како ви ме срища? Поспано, а? Тежко, напърно. Напърно? Па кај бе стајали овде да брана чувари да ме... Бога ми го чувари. Без него не одиш никаде. Тебе еден документарец треба да направим. Како те чакам? Да, ще види Жешко. Жешко, а? О, до краја има. Не се знае ништо, а? Тесно е ново. Колко одлучува? Некој краб? Па еден краб... Може се да пример от 4-5 хиляди сети смени. Све, а? Охо. О, ќе биде интересно. Ќе биде интересно до края, имат време уште малце, ама ќе биде убаво интересно. Ја веќе свето имат уште една сега асфалта на завалење, сега веќе и цело 12, не дали ќе биде втор, може и четвърта падне. Тоа се моментално е втора, може и четвърта падне. Се има. Ако няма на тен краб да бидат осигурени, готови се. Така, ќе чекаме, ќе видиме што ќе. Ќе видиме, имаме време до 11 часот. Така. Не се погоди боја. Не, ни црвена, ни жолта, ова. Не ти јаде, зато... А, радоване, тоа е. Добро изади в бујлата да не види што буја. На што јаде? На што удар? Најлон. Не, ни најлон, ова. Радоване, рече сме ги утнале бујте, брат. Ова е чадар. Ова е чадар. Чадар. Да, бе, ја мисле... Абе, кој си знае си фаќа, бе? Добре, кој знае си фаќа, за тенда добар, бе. Да не живе некој долу. А вика се бореш, е? Даде отпор. Вајде. Ама ви е водич. Водичот ви спие. Не водеше цела ноќ. Цела ноќ. Не доведе до... До кај не доведе само. Ше, но овак так ти ги играме на све или ништо, а? Се или нешто. Или нешто? Ништо. Следните 15 минути. Ще се вели га чекувате и да направите ршум. Ршум? Нема више ршум. Сега треба Радован. 1.18 сега тоа даде. Еден амур. Еден амур? Така да биде поеки од 12 кило. И ем да имаме најголема риба. Ем ке си се втори. Ем да сме си таман пласирани. Ама. Ајде, не се знаем нешто. Упса, кај ќе оди тоа се. Сега ќе играме. И тамо и вамо. Значи све минувате. Не минуваме ништо тука. Една рискирате тоска. Само веќе нема мамет за мали риби. Да. Иде само за голема. Пошто само тоа може да не извади. Ајде, зиве, нека си фаќаат мали риби. Така ли е, Педжимон?
Ти си дошъл да ги пробваш? Съчатъл. Съчатъл? Ти можеш до там да правиш? Не, ние ти А, за овде? Песма да, ако я погледиш, песма на кей. Абе, цяло време тази песна ни се върти. И слушам. Кажи на кого сега да жил картон да влезам към него. Добро. Акредитация си да им кажеш, не можеш жил картон. Айде ке да така. А защо сега вака? Не ви разбирам тактика, бе, да ти кажем. А? Не ви разбирам тактика, бе, ще прете си. Близко и раните за храна. До боята? До боята. От цял живот ќе не яде за червено и жълто. Вие цяло време ме запрекавате за червено и жълто. Хайде, Педжо, да идиме. О, машала. Ќе било е првак од го впатам овој. Ова е државниот првак. На свој терен прави лом прави. Чекайте, има до крајот уште. Со шампионот да си седам кафе, си пиам да кажам. Така, ќе да ви направам со шампионот. Да урамиш ова, е така. Со шампионот една слика. Да урамиш ова. Ајде, друго живо. Ајде, добро, дојам, това е тимот за судење. И сами гледате, сите се разположени. Ова е судиска комисија, здраво живо. Со пеца, ајде, кај се бе. Те преотидам, не кој е председател. Кај си ми другар? Шо прави, Петри? Добро. Погоден е сенкава за мерек. Да, не беше премногу жешко, ама е... Домница, праш, првиот ден малку грмење и тие работи, вообичаено нели за Крушево, ама сепак е добро. Најбитно се условите за риболовците одлични. Е сега последниве 3 часа, решавашки. Така, така, една риба е во игра. Уедна риба. За надпревар, измислено, значи, за завршница на првенство, за титула, одлично. Абе, се да отснимиш, не? Мораме да е шпионска работа. А, Бога не шпионска. Кој те плаќа сам? Слушай, за кого ли шпионираш? Ке преговарам сега на така. Кој да више. Кебапче. Виде на скара како си. Шоло, на кој не верува, е нека гледа. Црвени, жолти, сега на кебап. Ајде, не. Јаки ги прешам. Така? Колко време му треба да се разпонете? Пивето? Брзо. А вака борация, како се мокри, не се разпаде. Се разпаде? Он ма дупка. Колко храна, колко химии. А истина скап спорт. Никой ке си дойде с пола кило печенка. И ке си фати крапче. Чо? Леведен на риболов. На слободен риболов. И сега вадиме. На комерцијал. Една риба, втора риба, трета риба. И да, ја не чичам се. Вика, момци, бе, шо правите? Вика, ги убивте. Па добре. Фаќам. Аз бе ли овде поеќе, не дојам. Е, зашто бе? Не бе, ке си одам, вика, на козјак. Ке си фатам 10-15 крапа во еден ден, вика. И... Завршив работата. Овдека седам много, вика, овдека там планици много. Де, викам, како
викам 10-15 крапа в един ден, тоа е много. Що? Ай, ке ти кажам, вели, така ми не изгледаш. Ай, мора да даеш нещо, вика, карма. И викам, добре, викам, и що? И ти кажам, вика, ке вземеш, вели, вака, 10 леба. Какви леба, едно? Суви. Кило пченка, кило пченица. Добро сварени. Добро, и тоа вика цело ќе го измешаш. И вика, ај ке ти кажам, вика ова тајната бе. 10 кесички степлайт. А мам бе, вика ми тоа ли го ставаш? 10 кесички степлайт мандарина. Не. И вика, тоа ќе го измешаш, вака, вика, таква една кофа. И вака, бу, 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 вода, вика, и 10-15 крапчиња на козјак си ги фаќам, око не ми трепне. А се вртам вака и го гледам колега, само што му стигна хемија од Лондон, некој 500 фунти имаше дадено. И реакцијата беше вака долу го погледне. А мам беше, така, така, така. И продолжува, или, ако сакаш да фатиш рибче, мора крмичка, вика, не може со голга с риба не се фаќа. Е, овој со 500 фунти од Лондон, тоа е, тоа е, тоа е. Така ни остане тоа, треба крмичка, не е едноставно. Да, не е едноставно да фатиш крмичка. И како може така раката? Да не слушай, бе. Не, два пати наистина. Да излечеш најслабата позиција. Прошло коло три риби, една изгубивме, две извадивме, сега пет удари, пет извадиме. Толку. Толку не ни е знајњето, ми е лоша позицијата веќе. Е, добра е, толку ни е знајњето, како ше ја колега. Со 100% реализација, мислам, нема никој на патека. Толку ни е знајњето. Толку ни е знајњето. Значи имената тоа кола? Имената тоа кола овде. И шо е, не се врти околу, не е активна риба ноќе, ден е како? Муѓе во целата позиција. Цел, да? Пробаваме таму карши на 120. Таму се 90% од ударите се таму. После по-мирно сите ловат по-близко, ние излеговме по-далеко, ама неки. Прошло коло имавме амур, се надевавме и сега да излезе некој амур таму. Ама не сакали. Има да е активен ген, нема трска, трска таму е на сувот. Трска таму е на сувот, научен е таму за трска, ама не сака се. Има време уште. Има уште некој саат. Не се знае. 10 кила ке напре. Милчо дава интервју после свирање. Джаве ти може и сега и после... Исто? Шо би Милчо проблем, шо мале ристе? Ти влечеш или? Со овој беше. Ја ако влече под брана ке фаќа. На суво. Станат бе, па ма бе под тенда врнеше. А, да, да, да. О, како имате, ја овде хотел делук сте бил. Ага. А? Како е со сега сега, пред, два часа пред крај? Уште не ми е јасно, не знам. Не знаеш, да? Уште не ми е јасно, замрсено. Замрсено, а? Ајде, видиме. Далеко си или близко? О? Далеко или близко? Или на среди? На среди, далека, затоа што пуда тому е тиња. Тиња, а? Тиња. Пробавме много, ама... Тешко оди, одлучивме тимски, се договоривме да пробаме тоа што знаеме и се вративме на око нас, и таа резултата чер. Извадивме која риба. Не тоа, но може реално. Минато за коло како па минато? Минато за коло бивме втори. Да. Бивме на единица. Никога беше на двојка и тешко одеше и таму, ама... Втори, успеавам да завршим. Отвилика... У ствари потвърлихме на кастинга. На кастинга, да? Да. Потвърлихме. Вежбавме се, спримавме. Доста време и... Сега што така бива, кога ја чекуваш най-повече, тоа еш? Мислам, јас потвърлих Вилиан. И он. Неговите можности. Јас бев најмал по 10 метри пократок, ама тоа е. Така. Ке менјаш до крај нешто? Нема сега што да видиме.
Тоа е. Чекаме, имаме да замерене. Би требало тој да е трек. Били собствено производство? Да, собствено производство. Сели кафе ќе правим, или ќе веш летаме. Тук се въртам до двамо, тамо. Трци, оде ми е лесно бързо снимај, сите сте тука. Ова ви е защитен знак, а? Тоа е... Най-вероятно ќе ми видя нова маскота, вчера ми остави символ на свето, го заборави. Пипнах и тръгна работата и така. Епа така, така, трябва нещо. Све гидаш от там? Да, да. Един момент по-мирва го фати. Чекай, чека ми се. Ева го бе свето, вика го нема дълго време во... Во јавността го нема. Најдражо, добро си. Одлично. Што те нема толку време на Крапски води? На Крапски води ми има, на телевизија ме нема. Или на телевизија? Да, на телевизија ме нема. Кај беше? Епа, 10 години сум надвор од Македонија. 7 години помина по Африка. Сум фаќал риба на Замбези. Сум фаќал тајгерфиш, значи многу во. И последниве 3 години сум на Малта. И одиш на рибите, одиш? Одам, ама не е тоа тоа. Не? Не, нема кејф таков. А шо ловиш тоа? Што дојде? Што дојде? Што дојде го учам син ми да лови риби. Го заразив не сакајки и сега не можам да искочам без него. Малец оке, 2,5 години, ама тато биби. И готово. Се деси ситуација вчера, дојде тука и се мери риба. Ја грабна рибата, не ја пушта кејке. Со неја ќе плива. Многу сака риба. И убаво е тоа. Да може наша младина да научиме да сака риболов, природа, побоа тоа нема. Побоа нема тоа. А, јас сум, уште денес кутре си одам. Си одиш пак? Дојдов само за надпреварот. Па ќе се пасирате на светско кеогебре? Ке видиме, значи, калкулации се големи. Сега е добро за нас што бокс број 5 имаше риба. Најверојатно е во мерка. Ако не е во мерка, онда не се пласираме. Да? Ако не е во мерка, онда сме како резерва. Четврти сте? Да. Тоа е тоа. Што одлучи за примате? На ова само коло чувствуваш или беше на... Не, не, бев на сите. На сите? Бев на сите. Хајде еден краток коментар за сите, ако... Што се случува? Вака. Значи... Јас имав еден предлог, што сакам да го кажам на луѓево, што се навлезени во оваа тематика. Нас ни фалат води. Од една страна, од друга страна, имаме води кои што може да се експлоатираат за риболов, за спортски надпревари, али да се погоди тајмингот. Конкретно, например, првото коло беше на Конјско, прекрасно место, имаше краб, видовме дека рипа крапот, рипаше многу далеку, што значи, како што ни кажа мештаните, тоа е патот кој што води, кој што годи крапот, кој годи на мрест. Немаше теорија да се привлече, водата беше многу ладна, што значи, тотално таймингот е промашен. Например, имат пливкарите така прават. Оваа година се направруваат за наредната година. Сите знаеме дека крапскиот риболов е најактивен, најактуелен август и септември. Што значи, може би треба да се направи исто како пливкарите, да се одржува лигата август и септември, а тие што ќе се плацираат додат на светско наредната година. Тогаш може да влезат во оптеки природните езера како Преспа, например, каде што тогаш може да очекуваш навистина и добар улов и капитален краб да се види. И што е многу битно, например, Преспа е идеална вода затоа што нема фаворитни позиции. Овдека конкретно и прошлото коло и сега, единицата и двојката се фаворити. Така е траекторијата на движење на рибата, од таму поминува, кој год да е таму на тоа место, значи ќе извади риба. Минатото коло како поминувате? Минатото коло бевме втори, имавме добар улов, бевме на единица, двојката беше многу пред нас, значи имаше многу акција. Ова коло сум задоволен пошто имаме релативно лоша позиција. Еве како за споредба, во минатото коло на оваа позиција се извадија 5-6 риби.
ова коло, оваа позиција изработивме баш како што треба и стигнавме да бидеме трето место. Со тоа што со една риба можеме да бидеме и второ, значи го загрозувам и вториот. Значи ништо не се знае. Ништо не се знае. Ова коло таква е ситуацијата, значи до последен момент ништо не се знае. А со кастинг како минеш? Јас не бев на кастинг, колегите мои беа на кастинг. Од преголема желба да направат нешто под секогаш е така. Да. А сме били на вежбање и на тренинзи и сме фрлале далеку и све и мислевме дека ќе биде се ок, али адреналинот удира и од преголема желба фиксираш. Так. На собствено била ловите по ваши рецепти или? Да. Хајде бистро пак видиме што 2-3 часа Боже, има. Има уште некој саат. Се е можно. Така. Ова е нашата маскота. Се вика Тати, затоа што тоа е една играчка на син ми што случајно ја заборави тука. И рековме дека од сега, затоа што од тој момент од кога заборави, нас почна рибата активно да ни јаде. И рековме дека од сега, благодарение на Михајло, ова ќе биде Тати, нашата маскота за понатаму. Ајде, да видиме до крај ќе кажи резултат. Така, така. Значи ова ќе го носите и на светско излево? Абсолютно. На секој риболов ќе се носи ова. Так, ајде. Чекај, не бегај. Како е, професоре? Доста се мене верава. Дај, помлади има жизнеса. Како е, дека тој коментар за цела лига? Немам. Ајде, како е така? Толку негативно е па? Ба, многу малко екипи. Па имаше преврирања, конско, ваму, таму, стази. Штета што и оставка си даде Сергеј. Оставка да? Нива. Да. Мислам, де уште на званишно не управен тоа помина тамо, он не отповикива така, барам постираш. Мојата идеја и мотив за да бидам во лига беше да поминам квалитетни часови, да поминам квалитетни денови и тоа го направив. Така да. Мислам дека доволно беше. Одлично. Уште колку остана до крај? Не полни 2 часа. И како е состојбата сега? Како сте пласирани? Моментално како втори. Како втори. Се вкупно? И се вкупно. И денеска? И денеска. Браво. Нашо ловите на ваша била, собствено? Наша била. Далеко таму или овде близко врка? И близко далеко. И близко и далеко. Ночно време имавте удари? Имавме доста нереализирани удари. Тога направивме мал кикс и тоа се дожи мало. Значи сега верувам дека 100% се пласирате во репрезентација, така? Се надевам. Има се уште време, не се знае до крај. Како е, сте запознати со езерно, кај ќе се оди, шо ќе се оди? Сме, да не. И како е? Не зборим ништо да ако се пласираме, тоа ќе размислим. Тогаш, а има уште 15 минути, или уште еден час, има, а? Да, час и па. Час и па, ајте, ќе видиме, шо е, пак е. Правиме последно победничко интервју. После ти видиме како ќе оди. Ваш, ајде, локум и јогурт, оди? Слабо. Слабо, оди? Како, мајстер, како е? Па добро. Се на се. Задоволни сме. Како сте сега моментално пласирани? На ова коло сме моментално први, а и во генерален пласман. Сега моментално сме први. Имаш теорија некој последниот час и па да смени, да смени нешто или не? Тешко. Тешко, да. Може би сменило за ова коло, а за генерален пласман. Генерален не. Значи се гледаме на светско. Па, се надевам да сме здрави и живи. Ајде, бисер, ова е баш терен, затоа или да така? Море, посака среќата, извлековме убави позиции во двата надпревари. Текеш до местото, да? Изработивме и така. Значи не е она на домашен терен, па предност? Не, не, не. На собствено било ловите? Да. Ваше присуство? Да. Браво, ајде, бисер, пак видиме уште сат и по да не ви правиме мали.
Мамурен ще е. Давай, старе! Ай! Мамур! Суди, Мамур! Давай, старе! Ау! Го дочекавме. Ау, лесна сега. Даре, игра, майстаре. Машала, машала. Хайде! Месре, ой, како за на светско е, а? Како кажавме, до задня секунда не се знае. Така. Кайна с не, повече. Повече. Ай, не. Ти знаеш, яко пепиш. Абе, знаеш интересна работа? Не друго, не го прегнав Мемалион. Не е узнално, кога казвам, а, джаве сега се начи около риба, тук папки му сива. Да сменеш от всяк литва. А за дуле, казвам, сто пъти ни еднаш не уми уста. Браво. А? Това не се вижда пръска до така. Ака нека се вижда. Скини го. Абе, Амур имаме, не ни трябва шатра. Ово, Маша лови ово. За мало ки биде може и между на големите, а? Да, сега ки бидем. Ќе биде, ќе се скинеме од смејање ако избегај. А, уште тоа фали. Важно е снимен. Немој. Не, наш нека си оди. Вика, ако ја скине кепчето, така збориш? Дигни бе, дигни кепчето горе, не се. Бобо, е десетка? Марин, е десетка? Не знам, нямам пойма. Не знам, не може. И по-голем може. Ајде бе суди, шо е ова? Мислам дека има право. Судите секогаш на време таму кај што треба. Така? Да видам дури. Еми не сме да го чепне, дури убаво, машала, убаво. Немој да скока. Не умерте. Ајде, ајде, ајде. Викам не умерте. Неки да пробувам. Под главоко пусти го. Чекај да го измериме прво, па да подпишеме после. Е, така. Ја гляди, ја сам надвор, секунда, ја не усе мислам, ја горе крпе. Ми одлечуе риба. Завршив на работа. Е, дайте го тоа подмета. Две клова ќе го ставиме. Директно ќе го ставиме во. Але како подметачки рипате не за заедно? Ќе рипа, ќе рипа. Директно во. Може нешто да прашам? Без возбудување. Без возбудување. Дали му мене тоа? Не, ти да за мене не прашам. Кире. Кире. Да не прашам. Охо, охо. Крпен живот, ама добро е. Не, не, ки издржи тоа. Јас сум го крпел тоа. Да. Хацика. Хајде, вади. Чекај, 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 за нула да го чекај. О, бог, машала. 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 О, лом не напи. Легнете го тоа доле. Ајде. Паметна работа внатре. Како ќе го ставиме се? Сега ти ќе го ставиме. Пусти унутра тоа. Со ножица ќе вас парам ако треба. Чекај, пусти за да гали. Да, вие. Врати да хам. Чек, чек. Ево, ево, искач. Унификација. Судија. Кога сака да биде... Кога сака да биде... Попа, извини. Ово. Има јадица. Јадица не на мене. Пусти. Сини одоле слободно. Ехо. Ајде. Добро. Ајде, да видиме. Што ќе каже вагана? Иди. Особи кој кило? Девет. Ајде? Не, по моја. Осум или 920. Кај? Та имам и еден краб за мерење. 920. Чекайте, добро? Дај сликајте се сега со овој. Ела, ела име.
Ой, се отчича да я види снимата сега колко е голем. Ой, се отчича да я види снимата. Свято пуща. Ой, ти се стиква. Сега да се стикаш? Камо аплоз, република, шо е ове? Па така е. Айде. Не, дай да го пуштим. Дай само пуштањето. Чекайте, како е не се стиква? Чекай, јадица, чекай, јадица. Опа, опа, опа. Ајде, застанете, застанете. Ајде, така. О! Ајде, ајде, тиде. Знаеш која ќе се откачва? Клещичка, нема ти. Ајде, ајде, ајде. Ајде, чекай, чекай, ајде, леговете во вода, ајде. Нема гајле, нема гајле, сликана. Од 5 минути нема гајле. Чекай, чекай, полека, полека. Полека, од 5 минути. Се то. А, така. Знаеш е торпедо што значи? А не, овој крафот ќе се враќа пјепче. Иди, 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 иди. Машава, машава. Браво! А и воево в 3 кг воево е? Има преко 3. Не, 3 кг воево да. Преко 3 е то. Пошлете, золун да правите. Айде, чекай, чекай. Свири край, айде. Айде. Добро? Айде, ставам. Айде, видиме. Едиме. 3160. 360, а? Браво, бе. 360. Да, 360. Добро. Не. Еј, види га, види га. Замина, замина. О, во, во, во. И сега ги прсна на едно. Браво, мајстори! Мајка! Мајка! Браво! Треба да го провериш дали е маско или... Не си заборави, ба. Ова не се забора. 50 дни, 15 минути. Да може пасело ченката што си му изтурено тука, па крмеле како што не треба. Чеки, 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 чеки. И зашо како што не треба? Зашо кога што не треба? Знаеш, кај ти е падната пуши, може тука да го во вода. Чек, па има и птици. Ај, свини, ти птичи од свет си го. Може? Секогаш. Не, не е во мера. Не е во мера. Не е во мера. Не е во мера, не е во мера. 720. Не е во мера. 720. Не е во мера. Ја ми веде Петко? А, не ќе ви. Кратна кило после. Се познава не е во мера. Сумниво. Добро, со тебе ти како се договорил. Лека си плива, види. И сега ќе фати на. О. Сега. И овде изгледа испана како тапарине. До последна минута, а? До последна минута, да. Ти е мера да го гледаш како иде надолу. А ти видиме. Ова треба сите да го прават, сите да, риболовци. Така, така. Сите да пуштаат, да. Сите да пуштаат, да. Свирниш? Не, не, да е оптак, да свирниш. Одлично, супер. Има добар улов. Имаш 15 минути. Да, уште едно рипче и први сме. Така треба, ова не било вака... Ова? Фотофиниче. Ова, вако, ја не памтам. Не памтам и ја да ти го. Ова си има испревртено све од сила ќе давам. Фотофиниш. А има риба таму? Нема. А? Нема никој риба, само ние. Само вие. Само ние имаме риба од сабајло. То две. Синоќа 4, сабајло уше 2. И едната голема риба, стално што рекам, без голема риба не преш резултат. Голема риба едно ти прави промена скрос. Една голема риба менја чекири. Ше една и све менја. Тек тоа ќе биде туле тоа. Што еден амур, ја му реков, како му реков на се сабајле и на нико му кажав. Планот ни е два амура да фатиме сабајле и да завршиме работата. 2360. 2360. Да. Браво, мајстори. Ела, Петко. Ела, ми рибарчето. Ајде да го пуштиш. Загази во вода. Ајде. Ајде тука заедно ти се опуштаме ние со... Затоа сме ние менјаци. Ајде. Чукни у старачето сега, фати го. Фати го, фати го, фати го. Бутни го. Ајде, бутни го. Запавче, турни го напред. Е, така, браво. Браво. Дај се да пукнеш.
Тој не е немладиот аквичар тука. Така, немладиот така, водач така, е тука. Немладиот водач е тука. Така, така. Пишан, регистриран како водач. Гледаш, се се случува, а? Да, што ти реку. Квалитетно, интересно време. Интересна лига, ке. Ой, крајот портофинишки да ти гледа. Сега, фали уште кајаце еден, а бут. Ке виде цирка си. Не знам кому ќе му мемнуваат пелери. Не е мој. Не сме. Не сме. Амур ни донесе. Така, така. Скотата на, на Тимот. Така, така. Се роди. Крокодил. Не е крокодил, тој е тати. Тати? Тати. Шо прајде, кај си видиш? Кај ќе ваја на малце. Мичо, како, Мичо? Никако. Мајте, сте гледа после ноќе. Фото финишов како? А? Фото фини. Добро, добро. Да се знам мие. Добро. Убаво завршеток на натпревар. Да? Да, некој се аз. Некој падна, некој се качува и тоа е. Тоа е рибалов спорт. Не сме за риба. Дакле, ние морам да го сакаме да малово крапче да го ставиме и тоа друго дошиди. Да сак, пошто што би да потврда да не испадна со нешто. Да, падна. Абе театар за другиот иначе не забрана. Кажам кого сака. Да, фото финиш. Се менја фото финиш сега. Многу работи се игра. Сега едно крапче пак можеш да премети се. Да. Една риба, абе една и две многу работи ќе се сменат. Една ако се извади сега таму, ќе се смени. Тука ако се извади ќе се смени. Листите све носо. До на крај нема се знае. Фото финиш. Фото финиш комплетен. Ова фото финиш а не било вака. А? Не било ја од кога ве пратам лига. Јак. И уште ништо не се знае. И уште ништо. И уште не. Едно крапче може све да премине. Ново би било тоа крапче да е кај нас и ништо да не се да не се премети ништо. Да си стои тука, таман да си биде. Па макар и Амурче. И Амурче некај. 11-ка, 12-ка да. Амурче. Може. Може, бари најголема риба да имаме. Трето место и најголема риба, така ни е некако пишано нас. Имате вие така. Не е ништо. Имате таков късмет. Шо ги полира се? Мора. А? Мора, за ги да тера. Спремаш за на светскови. Уште сега припрема правиш. Крушево е денеска поново окупирано, али за среќа од најдобрите риболовци во Македонија крапџи. Што се случува? Прво, добар ден на сите гледачи на емисијата Рибарска вистина. Тоа е емисија која на вистина ја принесува вистината за рекреативниот и спортскиот риболов во Македонија. Можете да гледате на Сител 3. Сега моментално се наоѓаме на Крушевското езеро, кај што се одржува крапски риболов, дисциплина ловење риба на дно. Денеска е и последното коло од Лигата над превари, кај што се и избира репрезентација за учество на светско првенство во оваа дисциплина. И гордо се што... Фотофиниш, може да го проследат гледачите да ја правиме муаве. И гордо се што денеска на овој надпревар присуствуваат најдобрите рибари во дисциплина ловење риба на дно со крап. Добро, од ке се бира репрезентација, што ќе се случува понатака, еве сега веќе уште 15 минути имаме до крај. Значи, ке се бира репрезентација? Значи, прво пласираните, првите три дуа пласирани се стекнуваат со право за учество во репрезентација. Четвртото дуо е резерва на репрезентацијата. Значи, денеска ќе се одберат по пласманот кој што ќе се оствари, прво, второ, трето, четврто, резерва. Каде ќе одат на преврачите? На преврачите одат на светско првенство во Мађарска, тоа е септември, а до септември ќе имаме уште еден куп Македонија, што ќе се крапски куп, што ќе се одржи најверојатно на ова езеро, Крушевско езеро, затоа што изобилува со риба крап и останатите врсти на риба и затоа одлучивме тука да ја биде и Лигата надпревари. Тоа
скупо ќе биде повеќе дружење и тренинг за сите кралски риболовци, што ќе донесе да они останат во кондиција до заминување на светското првенство. Пото финишо заврши, како е сега резултатот? Па не знам, ќе видиме судиите, ќе кажат, ама мислам дека ќе биде ОК. Чува? Завршува ја. И сега шо прајте во, шо на суво почнате ви? Поштавме манула на ти да фаќете? Аеротехниум на господинов да... Ајде, мистер, кажи. 20 кило. 20 кило, машала, машала, е, прав рибар. Е, кажи му било кока беше гуле. Браво. На шо бе, мајстере? Со јадица. Кажи му каква јадица беше, мило? На краб. Да? А на шо мамец го фати? На пченка, на лепче, на шо? На лепче. На лепче? О, а каде, од која страна, таму? Одове. Овде? Браво. На тапа или на дубинска? На тапа. На тапа? Браво, па ти си го мајстер, бе. 20 кила, и како? Вака беше слика на Фейсбук, е. Така, така. Браво, мајстере. Потешко оде го, двај го дрижеше, вака го радеше. Така, така. Мали. Браво, машала. Така е, бе, лаки на мести. Лаки, мајстере. Ајде, буди се, сато те три, види како сите добри рибари. Гледај, жена ти, да не ја разбудиш, од икети списка. 4 кило врена, ба, да не измориш. Свежа риба, вистинска риба, само кај рибарот. Највкусна сладководна риба, само кај рибарот, Ѓорче Петров. Што успение тука, знаете дека е рибата. Што туку фатена и недојадена риба, само кај рибарот. Ваква риба не постои во друг свет, само од маврове. Ама во Ѓорче Петров ќе јадете. Еве риба! Остај гравот, глеј го лавот, како јаде свежа риба. Каде? Кај риба! Почитувани гледачи, тоа беше се за оваа емисија. Бистро и со добар проглед до наредната емисија. Не пропуштајте ја.